Со 25.000 евра од општинската каса се реализира проектот за уредување на Гостиварското среднотехничко училиште. Градоначалникот Невзат Бејта ја посети оваа образовна установа. Заедно со децата и родителите и компаниите што имат донирано, што имат делено од свој фамилиарен буџет, финансиите, за да се гради влезот на училиштето и дворот, заедно со општината и директорот има инвестирано во овој двор за да биде што подобро, да го користат нашите деца, родителите и вработените што се во ово училиште. Овој двор и ово уредување има коштано више од 25.000 евро, заедно општината и донаторите што имат донирано за да се уреди овој двор. Затоа денеска сме овде да им честитам и да му давам поддршка и понатаму новиот директор да се залага да прави што подобри услови во ово училиште. Целата реализација на проектот беше директно поддржана од градоначалникот, истакна помошник директорот на ова училиште Ангелина Нофитовска. Сакаме да истакнеме голема благодарност до сите донатори во нашето училиште кои ни овозможија ова да стане реалност. Со средства од гостиварските бизнисмени, Техничкото училиште доби нов уреден двор и нов влез. Мислиме дека имаме најубав влез, благодарејќи на две фирми, Магнум и Ластра проект. Таа донација е повеќе од 5000 евра. Имаме и вратата, повеќе од 2000 евра од фирма Хекури 999. Мислам дека имаме и најдобар и најубав двор. Во изминатиот период беше инвестирано во сите средни и основни училишта во Гостиварско.